Летото пристигна, сонце, одмор, плажа. Но не заборавајте да се заштитите од УВ зраците, чиј индекс овој период е исклучително висок. Во продолжение неколку совети како да се заштитите во лето и да уживате во топлите денови. Почнете здраво да се храните. Здравата исхрана не само што ќе ви помогне да изгледате совршено во костимот за капење, туку ќе го прочисти вашиот организам и збогати со потребните витамини и минерали. Храната во лето е важна и за кожата која е изложена на штетните УВ зраци. Во вашата исхрана вметнете намирници со портокалово и црвена боја, како што се праските, лубеницата, морковот, доматите. Овие намирници се богати со бета-каротен, а покрај тоа имаат благотворно антиоксидантно дејство. Бета-каротенот е провитамин кој во организмот се претвора во витаминот А, кој го штити епителот на кожата и слузокожата. Пијте повеќе течности. Во летниот период треба да се пие вода на секој половина час, дури и кога не сте жедни. За време на топлите денови треба да се пијат 2 литри течности, а најдобро е да пиете вода, но може да ја замените и со чаеви и цедени бистри сокови. Многу е важно течноста која ја внесувате да не биде премногу ладна. И ако чувствувате жед, не пијте многу течности одеднаш, бидејќи на тој начин можете да го пореметите нормалното функционирање на организмот. Заштитете ги вашата кожа и коса. Секогаш користете крем за сончење со заштитен фактор најмалку 30, со цел да ја заштитите вашата кожа од штетните УВ зраци и да спречите појава на црвенило и изгореници. За чувствителна кожа најдобро е да се користи крем базиран на минерали. Заштитата на косата во лето е исто толку важна колку и на вашата кожа. Косата во лето изложена на штетните УВ зраци станува сува и безживотна. Во летниот период слободно можете и на вашата коса да нанесете од спрејот со заштитен фактор. Лекови кои треба да ги понесете на одмор. Настинка, сончаница, диареја, алергија, убоди од инсекти се непријатности кои може да се случат за време на вашиот летен одмор. Не заборавајте со себе да понесете лек против болка и температура, лек за смирување на стомачни тегоби, лек против алергија, против диареја, антиалергиска крема за убоди од инсекти, хранлива крема за ублажување на изгореници од сонце.